Миле Масларков, председател на градски фудбалски клуб Тиквиш. Да. Дојде, го превзеде клубот, го внесе во прва лига по 17 години. Сега, како ни тргна работите во есенскиот дел, тука е, што е? Не можеме поинако од тоа. Да. Што е проблемот? Проблемот. Лош избор на почеткот на сезоната на стручен штаб на играчи, недоволно припремање. Сега вака, недоволно припремане, меѓутоа клубот му возможи максимално топ све. Овозможивме и припреми се и за играчи, тој буџет што го имаме, но некои играчи што очекувавме подбација и потврлија. Не се снајде во новата средина. Изборот на странски фудбалери. Но слаб. Но се консолидиравме после тоа малце и освоивме тоа што го освоивме, да бидеме во игра, да можеме. 15 кола има до крајот, Миле. Да. 15 кола се 45 бода. Уште колку според тебе ни требат за да обстанеме во првата лига? На сегашното конто да ги додадеме. Пола доста ли? 7 победи да имаме, една нерешено. Значи 21 пола. И нерешено една 22 од 45. Од 36 до 40 бода. Зависи сега и другите екипи како. Добро, и тие се засилени, појачани. Во понеделник летате за Анталија. Да. Ќе одиме на припреми, да се екипата да се спреми, да одиграме пријателски, да видиме до кај сме. 10 дена? Да, спремни да го дочекаме првенството. Одиме до последно, ќе се бориме, Тиквиш да го спасиме. Наша е таа обврска. Сега. Замина тројца домашни фудбалери, замина и тројца странци. Тоа се 6 мина. Да. Веќе ангажиравме 4, Да. тројца домашни и еден странец. Ако не се лажам. Да. Христов, Николај Христов од Бугарија, од Левски лом. Меѓутоа, нема да откриваме, меѓутоа имаме најаве дека ќе имаме и нови засилувања, поготово странски. Ама нема да ги откриеме се уште. Не можеме да ги откриеме уште, привидејќи ја спремаме документацијата, малку тешко оди со тој дел. 30 дена се мачиме. Мислам дека ќе успееме, но тој дел не е до нас, тоа е до нашата амбасада која што треба да ги дозволи визите. Тоа сакам да те прашам, дали изборот на странските фудбалери, на кои што се обидуваме да ги доведеме, е на стручниот штаб, на управата, некои менаџери или на шефот на стручниот штаб? Не е на шефот на стручниот штаб, на менаџерите и на управата. Од тие 8 играчи што ги донесеме, стручниот штаб треба 4 да одбере, да ги задоволуваат критериумите и да го појачаат Тиквиш. Затоа правиме напори да дојдат во Анталија и да ги види на лице место стручниот штаб и да одлучи. Во Анталија патувате во понеделник, понеделник 24-ти, јас колку што знам, 25-ти веднаш утре дента играте со Белградски Партизан. Да. Најавено е дека можно е преносот, мислам, надпреварот да оди директно на Арена Спорт. Договорено е, не е најавено. Договорено? Оно е оди на Арена Спорт, само сатнината не ја знаеме, ќе ја дознаеме на 24-ти. Добро, после тоа играте со екипа од Узбекистан. Олимпик од Суперлигата. И третиот надпревар преговараме уште околу 30 или на први, бараме екипа која што ќе ја обезбедиме да играме уште еден надпревар. Да те прашам ево и ова. Голем број од наши екипи се веќе во Анталија на подготовки. Нема шанси со нив таму нешто? Не. Или не сакам да ги откриеме дудите? Таму бараат организаторите се задолжени за тоа и они преговарат и тоа да му појасниме на нашите гледачи да си знаат дека не е тоа ништо сакаме или какво сакаме, туку битно е организаторот што бара. Негова, он ни договара и после со нас контактира дали сакаме и ние и они да го одиграме тој напревар. Значи организаторот од Турција вие среди работата со Партизан Белград. И со узбекистанската екипа. И со узбекистанската. Добро. Повраќањето? На 6 играме со победа контролка. Во Кавадарци или во Прилеп? Во Прилеп. Во Прилеп. И после почне првенство. Добро. Прво коло на гости кај Македонија. Ѓорче Петров, да. И тежок напревар за нас, но многу битен. Ние ќе одиме таму
За нас секоја утакмица е битна. Добро, од сега секој надпрва натаму ќе Ние сега биде надпрва за опстанок. да освојуваме бодови, бидејќи неопходни ни се бодевите. Дечките, мислам дека ќе бидат спремни, работат мако трпно, се спремаат, се укрупуваат и мислам дека ќе дадат се од себе за да биде тоа што треба да го направиме. Ако за да го спасиме Тиквеш од испаѓање од првата лига. А морам да те прашам и за помладите генерации. Младинци, кадети, пионери настапуваат во своите лиги. Да. Младинците перфектни, одлични, без пораз. Овие кадети, пионери малце ми саботираат во наводници. Саботираат. Меѓутоа млади се дечките, нели? Се работи, таму работиме, обезбедуваме услови. Сега малку сакаме и да го кредиме нивото и таму, во младинските категориите. Затоа оваа година стадионот под спортската стала, што е градски, ќе биде исто така изреновиран, изнаправен теренот, како што се направи тука, ќе се изваде сета трава, сето земјиште, се носе песок и наново ќе се направи. За да може таму да се тренира фудбалски клуб Тиквеш и младински категории да играат фудбал. Го спомна стадионот, што докаја со градскиот стадион? Градскиот стадион, трибината сега од март ќе почне да се гради. Се одобрија парите што ги бара да се дозаврши и таа ќе биде до јули готова. Значи, следната сезона во првата лига ќе играме топтан реновирани. Да, ако останеме. Сега, нема ако, шо ме Милема Славков завешам, на некој начин мора да обстане. Тоа е, па да ви кажам, не е само Милема Славков, тоа е сета управа, градоначалникот, градот, навивачите, фудбалерите, значи сите дадовме максимум, сите се заложивме и успеавме во една тешка емисија која што 3 години се боревме и на крајот успеавме по тешкиот пат, ама успеавме. И затоа сите сме, како да кажам, задоволни, градот, публиката, играчите, и јас, управата, после толку години да го вратиме Тиквеш таму каде што му е местото, бидејќи Тиквеш е бренд бил и сакаме да го вратиме тој сјај на бренд. Сега сме во прва лига, малку лошо тргнавме, но малку се консолидиравме и јас мислам дека ќе успееме да се избориме. Дали директно да останеме, дали преку бараж, но што е тука е. Уживајте во наjelitното фудбалско доживување Лига на шампиони на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.